Здраво живо. А Максим Димитриевски. Чекај, Максим. Тук сум со Симона и ваден ќе се тетовирам. Да, имам... А, Максим Димитриевски. И имам неколку идеи во обзир што ќе ги кладам. Иначе да, Максим Димитриевски беше најизгласан коментар, така да тоа ќе биде истетовиран за многу брзо. И плюс уште неколку тетоважи, ќе дополнам најверојатно тука до рик. Тука, како што гледате, веќе има нешто што ќе има слика. Да, полека, полека да видиме што ќе направиме. Се гледаме. Не мрдај. Ауч. Да драмам малце. Не. Болело бе. Мале, јас забравив как е болката на реброто. Знаеш коти што се усеќам сега, коти сендвич за сабајле. Да, треба да станеш. Коти сендвич за сабајле, кад ти спремат за на работа и со, е така, и со фолија. Значи, втората тетоважа главна, треба се клавам ханзапласт на брадавица, коти жена ми се стана големи. На... Сак, добро, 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 што ми правиш? Мора да се залепи, човече. Добро. Не. Немој да бидете како Лаки. А, измрзнах, значи, знаеш колку се ладни и вие спреавте. У фрижидер ги чуваш. Така да. Па да, за тоа да. Сега ќе го клавиме тоа, ако го знаете од, познате по цртането од 1950, а многу голем дел од вас од младата генерација го знаат од, па најверојатно. Малце полево, не поарно, и во дел да дојде малце као од, да, да, Ghostemane. Па види, не е во малце понавака да дојде поарно. Па и у пупак ќе влеземе. Така. Па у пупак ќе влеземе. Ајде види да не влеземе у пупак. У пупак? У пупак ќе ти влезе. Как мислиш така, ајде? Е, вака. Гледаш, малце влага. Не ми се свиѓа вака. Зашо? Ето, Симона не и се харесало, сега пана ново. Среќа немаш голем нос да не ти влезе в кадар. Чек да видим сега шо? А сега се збрчка. Аха, шлапки. Сега поарно. Да. Викаш? Ама сега налегнам, бе. Ако, па паѓа. Ти? Чек да видим. Да. Со тоа што? Сега помарес. И мене. Со тоа што ова? Пошто тука ни влага увото, тука нема да ни влага ништо. Добре, да. Добро тоа што нема да имаме, е, па не да видиш вака целосно. Така да. Е. Ао, колку е јако. Бога ми, марес. Ја, мислам оти органите ми се превртаат. Океј, сега мајца си кладех, не можам да ви покажам. Али во главно џабе им фолија се слуша таму. Значи, довршиме тие тетоважи. И сега на ред Максим Димитриевски. Зашо? Заради тоа што Максим Димитриевски беше полајкнат коментар од Реал Мадрид. И сега, да, и сега треба Максим Димитриевски да го тетовираме. Јас мислам на чело. Не, на челото се. На образ. Не, на рака, како на рака. Солза. Како да сум убил некого. Не, не, на мускул ќе го ставам. Значи, најверојатно таму. Вака? Точно. Ајде. Се гледаме за брзо. Значи, полајкнуван коментар беше Максим Димитриевски, што значи Максим Димитриевски е наместен на мојот мускул. И Максим Димитриевски чека да биде истетовиран. Се гледаме за брзо. Значи, готова е тетоважата со Максим Димитриевски. Светено сторено. Така да, мислам дека Симона тетоважава грми. До сега најдобра што ја имам ставено до сега. Ќе правиме уште вакви челенџи, само нека има коментари.